Дежурна докторка на интерното одделение во Обшта болница Кочани била нападната на работното место од страна на роднина на пациентка која е хоспитализирана во здравствената установа. Две други лица кои се нашле во близина успеале да го отргнат напаѓачот и спречиле инцидент со посериозни последици. Нападот се случил во моментот кога докторката ги прегледувала резултатите на пациентите кои требало да примат инсулин. Напаѓачот инсистирал неговата мајка, која била примена предходниот ден и уредно згрижена, да добие приоритет, пошто ја фатил лекарката за врат во обид да ја задави. Еден немил настан кој се случи синоќа во 18:15 од страна на едно насилно лице, на која е мајка му е хоспитализирана и згрижена, и има нападнато на дежурната докторка со обид за убиство, со давење, и докторката беше за среќа спасена од едни млади деца која носеа бабата на преглед. Во колку не бе да не влезеа тие деца, ќе имаше далекосежни последици по докторката. Во инцидентот докторката се здобила со телесни повреди, а доживеала и психичка травма поради што побарала неколку дневно боледување. Според Панова, ова не е прв ваков случај, но е еден од најсериозните досега, поради што во знак на солидарност со својата колешка, лекарите и медицинскиот персонал од болницата излегоа на мирен протест. Ова не се случува прв пат такво насилие од страна на членови на семејство, и затоа ние мораме да го искажеме револтот од страна на сите вработени во медицински центар кои се грижат за здравјето на луѓето во цела општина и околината. Со овој протест апелираме до населението да бидат стрпливи, затоа што со време сега со помалку лекари остануваме и неке може да бидат услужени, значи ќе бидат услужени ургентните, а потоа другите пациенти. Случајот бил пријавен во полицијата, пошто е направен увид на местото на настанот. Вработените во болницата од Кочани очекуваат против сторителот да се преземат соодветни законски мерки.